Дождот на виделина повторно го извади проблемот со старите и руинирани куќи во Штип. На неколку локации овие дотраени објекти се реална опасност за минувачите, но и околните жители, зашто можат да се срушат во секој момент. Ова беше причина од денеска да се започне со рушење на најкритичните склонопадни куќи во општината. По решение на овластениот градежен инспектор добивме решение за уривање на улица Стојан Гогов и постапивме по решението. Го урнавме објектот, деновиве ќе извршиме расчистување на теренот, така да секогаш кога е во прашање безбедноста на граѓаните, ние сме тука да интервенираме. Вакви куќи во Штип има најмалку десетина и некои од нив досега биле причина за блокада на улици поради паѓањето, но за среќа повредени немало. Нивниот број најголем е во Ново Село, како и во самото централно градско подрачје. Од Стипион најавуваат дека со акцијата за рушење на склонопадните куќи ќе продолжат и во наредниот период, секаде онаму каде што за тоа ќе се јави потреба. Иако дел од овие куќи имаат сопственици и не се имот на општината, досега никој од нив сам не си ги санирал или заштитил куќите и покрај тоа што имаат законска обврска за тоа. Во најголем дел се работи за објекти кои се предмет на оставински спорови, па наместо семеен, тие сега станаа општински проблем.